истата е, дали... Значи, ќе работи за истата програма, јас и минатата седница и денеска ќе повторам некои работи. Парадоксот кој е? Значи, овој совет, оваа локална самоуправа донесе од 2013 година за 180 милиони денари повисок буџет. Буџетот 2014 година е поголем за 180 милиони. Парадоксот кој е? Значи, имаме 100% помал буџет од 2013 година. Буџетот за спорт е 100% помал во однос на ланската година. И затоа баравме зголемување по ставки. Најмногу она што го бараме е зголемувањето на ставките за училишни лиги, односно за развојот на училишниот спорт. Често исто така баравме зголемување за трансфер кон спортските клубови. Не може само една локална самоуправа да води сметка само за еден клуб во Охрид. Тоа во моментот е ракометниот клуб. Тоа е добро што овде имаме Суперлига, меѓутоа каде се другите спортови? Значи, не може другите спортови да пропаѓаат, само еден спорт да оди напред. Исто така баравме средства за нешто кое што изминатиот период се реализираше во општина Охрид, а тоа е професорите по физичко и здравствено образование беа вклучени во наставата во градинките и беа вклучени во наставата во основните училишта, односно од прво до петто оделение. Тука имаме средства само за нецел месец да бидат вклучени, предвидени средства од сега што ги има програмата, за нецел месец професори да бидат вклучени во наставата. Значи, поставени се како програма работи на хартија, меѓутоа со овие средства нема ниту еден дел од оваа програма да се реализира и нешто кое што изминатите години се реализираше, тоа е стипендиите кои што ги добиваше локалната самоуправа на млади и талентирани спортисти. Сега се смешни средствата со кои што сакаат да помогнат развојот на спортот, односно да ги помогнат младите спортисти. Значи, ние баравме минимум со 3 милиони денари зголемување на оваа програма, барем колку толку да може нешто од нешто да се реализира во општина Охрид.